Штипјанецот Сашко Кедев е третиот Македонец по Димитар Илиевски Муратов во 1989 и Глигор Делев во 2007, кој пред 10 години, на 19 мај 2009 година, го искачи највисокиот врв на светот, Монт Еверест, со 8848 метри надморска височина. Кедев е единствениот Македонец што ги има искачено највисоките врвови на сите континенти. Додека се доближував кон врвот, источната страна започна сериозно да се заоблачува. Иако сакав што побргу да стигнам на врвот, веќе бев истрошен и немав сила да го забрзам искачувањето. И конечно, бавно изодувајќи ги последните чекори, се најдов на врвот. Тоа е тоа. Повеќе немаше каде да се искачувам. Бев на највисоката точка на планетата. Беше точно 8 часот наутро, изјави Кедев за најнеобичниот момент од неговиот живот. По повод 10-те години од искачувањето на Монт Еверест, Кедев во малата сала на Македонската филхармонија во Скопје на 28 мај ќе одржи презентација насловена „Како на врвот на светот и потоа“.